Ова што е, леле. Ау! Кажи кај да почнеме? Бе, почнавме. Почнавме. Одлучивме да го направиме примарно ради гостите кои што често доаѓаат. Ради мене. Меѓу другото, кој да си ти, енигма. Сите се од негде инспирирани, никој ништо не измислил. Нешто е откупена книга и прочитана, другите 50 се од бабите. Дедовците, не знам што дедовците ракија пиеле, бабите готвеле, така идело тоа. Ја. Мали семејни занаетчиски производители. Последниве неколку месеци ги инволвираме во неделните менија и пробуваме да направиме хајлајт на одреден производител. Но тоа тука, како е, такво е твое, и ако пазиш на него, му даваш внимание, труд, ќе стане нешто. И многу често подобро од све друго. Барем за патлиџани и за кромит не бива. Најбољи у светот, мислам, најбољи патлиџан. Генерално неделното мени се трудиме да ги инкорпорираме сите четири шанкови на припрема кои што ги имаме. Пици, тестенини, ладна куина и топла куина. Маслиново, лебни трошки, сол. И затоа каперите ситно си сецкани и се скриени. Му даваат на дишот комплексност, ама не секој е желен да дознае зошто. Вика, многу е добра, не знам зошто е добра. Као летен зарзават, пиперка, домат, лук, модар домат. Се крчкаат, нешто квази пинџур, полесен пинџур за правење, со димен колбас, така на жетончиња сецнат, со препечен темен леб. За мезање, во принцип за делење. Манџичка, манџичка, што сме се? Ипак сме у Македонија, манџичка е наша јадачка. Та, инспирацијата за ова ми била баш така. Сезонско јадење, летно јадење, старите јаделе сирење лубеница, топло време, ефтино јадење, сиромашко, а те полни. Мене ми е се улогата, уствари, да. Кажи сега дали е врв. Кажи дали е врв. Да имам со глава и да викам дека е врв. Ама не, ова е стварно. Паста во случајов е по класика, има песто од босилек, рикота, помодерно, пострански, по нашки урда, некое доматче чврчнато и самата тестенина, лук, маслиново. И еден од начините кои што целиме и ние да им помогнеме на нив како што и тие на нас, и да уживаме во убавите работи кои што сме компетентни и способни да ги произведеме, е со отварање на дуќан кој што ќе продава стриктно производи од мали занаетчиски производители, македонски, и да можеме најдобрите производи кои што сме способни да ги направиме, да ги представиме, веројатно со некој наш мал твист, за да бидат што попривлечни. Да се развива локалното и да се поддржува локалното. Е, така.